Матичните лекари по општа медицина, гинекологија и стоматологија од октомври ќе добијат покачување од 15 одсто на капитацијата, за што Фондот за здравствено осигурување обезбеди дополнителни 465 милиони денари годишно, најави денеска директорот на Фондот за здравствено осигурување Даниел Дончев на денешната пресконференција. Тој кажа дека со тоа што ќе им се овозможи на избраните лекари да ги подобрат материјалните и техничките капитации, за да можат пациентите да добијат квалитетна здравствена услуга. Сите матични лекари од општа пракса, гинекологија и стоматологија, од 1 октомври 2019 година добиваат приближно 15 посто покачување за капитационен бод. Фондот за здравствено осигурување за оваа намена дополнително обезбеди 465 милиони денари годишно. Целта е подобрување на материјалните и техничките капацитети на матичните лекари во примарното здравство и нивна поголема ефикасност. Осигурениците, односно пациентите, ќе добијат квалитетна здравствена услуга уште во ординација. Така, ќе се намали потребата за понатамошно упатување. Со тоа, ќе се растеретат лекарите и здравствениот систем на секундарно и терцијарно ниво. Министерот за здравство Венко Филипче рече дека со зголемувањето на капитацијата кај матичните лекари и во специјалното консултативните амбуланти не значи само зголемување на средствата што тие ќе ги добиваат, туку и зголемување на превентивните прегледи и соодветно вадење на пациентите со хронични болести кои досега им беа на располагање. Тој рече дека реформите се обсмислени со помош на анализите направени од Европската комисија, Светска банка и Светска здравствена организација, а дека се воведува модел кој се применува во Словенија, кој е најкомпатибилен со нашиот. Матичните лекари ќе бидат обврзани да повикаат пациенти согласно ризик факторите, согласно возраста и да направат прегледи со цел прво рано откривање на разни болести кои што доколку рано се откријат може многу успешно да се лекуваат и второ многу полесно да се водат хроничните болести за кои што добар дел до сега пациентите беа упатувани во болниците. Дијагнозите како карцином на дојка, карцином на простата, кај мажите остеопороза, проблеми со тироидеата, понатаму хроничните болести како покачен крвен притисок, хронична обструктивна болест, астма и дијабет, понатаму препознавање на прекомерна тежина кај децата, евентуално психички проблеми во однос на менталното здравје, ќе бидат обврска на матичните лекари врз основа на соодветни протоколи, сите матични пациенти кои што ги водат, да ги повикаат, да ги извршат прегледите и за тоа соодветно да направат електронски запис. Министерот Филипче објасни дека матичните лекари нема да можат да навлезат во стручноста на специјалистите и дека за првичен преглед и натаму ќе мора да ги упатат пациентите кај специјалист, но дека многу лесно може да ги водат болните со хронични болести и дека така ќе се намали преупатувањето на повисоките нивоа на здравствената заштита.